Да, и како што видовте во најавата, ќе разговараме во првото интервју со Мартин Сопронов од Институтот за човекови права и со него ќе зборуваме за она што представува втор курс, односно втора дигитална обука и едукација во случајот на Академијата за човекови права, која што ја промовиравме тука и која е прв од ваков вид дигитална платформа. И во вториот дел пак понатаму ќе имаме можност да слушнеме повеќе околу монографијата Цареви кули Струмица од преисторијата до Римското царство, каде што колегата Ване Трајков од нашата дописна мрежа заедно со магистер Зоран Рујак, археолог и автор на монографијата, ќе зборуваат за значењето на царевите кули во Струмица. И накрај ќе имаме малку подолго интервју со нашиот лански годинашен представник за Евровизија Васил Гарбандиев. Во продолжение ќе го вклучиме Мартин Сопронов. На линија ни е онлайн, што он сум без маска, значи дека Мартин не е во студиото, но добро, таков е периодот и овој пат имаме само кратко време. Мартин, добро утро. Добро утро, Огнен. Одлично се слушаме. Како си? Јас сум добро. Еве, работам и се вклучувам кај тебе во емисија со цел да испромовирам уште еден курс од Академијата за човекови права на Институтот за човекови права. Кажи ми, Мартин, од она што откако ја промовиравме нели платформата и првиот курс, дали од тогаш имате некакви, да речеме, параметри кои што ви посочуваат дека можеби платформата го постигнува тоа што не го постигнала, бидејќи е кратко времето, но го постигнува тоа што вие сте го зацртале како идеја? Така, оно што ни е особено драго по лансирањето на платформата е тоа што во рокот 3 дена имавме 71 регистрирано лице кое што го започна првичниот курс кој се однесуваше на дискриминација. И секој ден бројката се зголемува, а во моментов точно статистички треба да отворам платформата за да ти кажам која е точно во моментов бројка, но огромен е интересот. Затоа и го створивме овој втор курс кој што се однесува на родовата еднаквост. 71 лица за почетокот во првите 3 дена е сосема доволна бројка. Да, така што не ни треба целосната бројка, тоа Заводот за статистика ќе кажува целосни бројки кога ќе дојде време во однос на тоа. Неповрзано малце да се пошегуваме, бидејќи тоа не е главна тема во ситуацијата. Мартин, во изминатиот период, сега ова како вовет го давам, во изминатиот период особено е актуелно случувањето околу јавната соба и невладиниот сектор во делот на своите реакции го посочуваше тоа дека токму ваквите случаи можат да бидат предмет баш на родово засновано насилство или булинг кој што би се случувал во училиштата и слично, и каде младите би требало да се учат токму на заштита од во своето школство, баш и преку воведувањето на предметот за сексуалното образование, но сите овие работи некако се поврзани и се нешто се зборуваме и во јавноста постојано се насочуваме околу делот со младите и учениците и учениците и младите, но наставниот кадар и стручниот кадар, како тој ќе се надогради во знаењето, како тој ќе биде дополнет во своите знаења, никој не го зборува. И тука некаде влегува вашата платформа. Така, апсолутно. Оваа година ние спроведуваме проект кој што е поддржан од Нордиска поддршка за напредокот на Република Северна Македонија и е финансиран од Кралството Норвешка и Шведска, се однесува на намалување на родовите стереотипи во образованието. Овој проект траеше 10 месеци, заврши и во рамките на тој проект ние анализиравме учебници во основното образование да видиме дали таму има застапено родова нееднаквост. Понатаму организиравме обуки со наставниците во однос на овој дел, за кој што споруваш дека е многу потребно да се едуцираат наставниците да препознаат таа родова нееднаквост и родовите стереотипи и при тоа да преку нивното знаење и едукација влијаат на намалување, односно на спречување на ваквите појави. И исто така, од таму потекне идејата да изработиме и приречник за намалување на родовите стереотипи и родовата нееднаквост во образованието, а како причинско-последична врска доаѓа и онлайн курсот за намалување на родовата нееднаквост во образованието, кој што е посветен на наставниците во основните училишта.
Така, тоа секако ќе те прашува во делот дали е наменет само на наставниците и на стручниот кадар, за кого впрочем е наменет тој цел курс кој што сега го имате како втор на оваа платформа? Така, овој курс е наменет за наставниците и за стручниот кадар и има за цел нивно воведување и запознавање со родово-сензитивниот пристап во училиштата. Курсот е наменет, реков, за наставниците и стручниот кадар и тие преку курсот ќе се стекнат со основни вештини за препознавање и спречување на родовите стереотипи, родовото базирана стигма и дискриминацијата во училиштето, односно родово-сензитивен пристап кон предавањето и користењето на наставни материјали и препознавање на родово-базирано насилство и при тоа спречување на истото. Кажи ми, Мартин, во делот на ова што го разговараме, споменат и околу делот на концепцијата, но веројатно она што е важно е да се научат основите на родовите концепти, сигурно, во оваа ситуација. Така. Затоа и курсот е поделен, така е смислен, е поделен во три модули. Првиот модул е модул кој што треба да ги воведе во основните концепти наставниците, односно тие треба да научат за основните родови концепти и поими, како што се род, што е пол, родова еднаквост, родови односи, родов идентитет, родови стереотипи, дискриминација, родовата праведност, но и слични содржини кои што има за цел да ги воведат наставниците во терминологијата и значењето на овие важни поими. И сек првиот модул завршува со практична лекција за работата со ученици, односно како наставникот да им ги пренеси и објасни на учениците сите овие теми, а да тоа биде адаптирано за нивната возраст. Така. Во вториот модул, во вториот модул пак имаме две подтеми кои се однесуваат на родово-сензитивниот пристап кон наставата и наставните материјали и родово-сензитивниот пристап за време на предавањата. И преку овој модел наставниците стекнуваат вештини за тоа како да ги прилагодат содржините кои ги предаваат преку призмата на родова еднаквост. А од друга страна, пак како да се постават кон своите ученици со свои примери да потикнуваат родова еднаквост помеѓу нив. И секако и овој модул завршува со практична лекција за работа со учениците, со насока за изведување на интерактивен час со учениците, на кој што самите преку вежба или практичен пример ќе учат за таа родова еднаквост. И на крај доаѓа третиот модул од овој курс, кој се однесува на една многу важна тема, како што е родовото засновано насилство во училиштата, но не само во училиштата и околу училиштата, и им овозможува наставниците да зголемат свесноста, но и вештините и алатките за превенција и спречување на родовото насилство кај учениците. И овој модул, односно ова поглавје, е поделено на три подтеми и на крај повторно завршува со практична вежба за работа со ученици, за да им се доближи темата. Од обуките кои што ги спроведовме со наставниците за време на одржување на проектот, меѓу примерите кои што ми останаа во глава е за тоа како една наставничка во основно образование успеала да препознае родово базирано насилство, затоа реков во и околу училиштата кое што се случувало дома, имено се работело за девојче кое што родителите, не сум сигурен, мислам дека се починати или ги нема и живее со незина баба и мислам дека бујко. И во таа ситуација, девојчето иде во школа, ама почнува да бележи тренд на намалување на знаењето, концентрацијата, воопшто на оценките, и го приметува наставничката тоа. И во еден момент, при разговор во училница, погледнува дека има дури модринки по телото. Наставничката нормално не реагира веднаш да истакне дека не постои некој проблем, тука вика на страна и почнува разговор со нејзи и утврдува дека незиниот вујко, ако добро се сеќавам, детето го малтретира за да ги врши сите оние женски работи, односно родови стереотипи, иако е млада, затоа што нема кој да ги врши тие женски работи. И кога нема да ги изврши во дома тие женски работи, тој ја малтретира нејзи. Тоа е еден пример за родово базирано насилство. Значи, фактички, наставниот кадар и стручниот кадар преку овој курс ќе се здобијат со знаења, ќе се стекнат со знаења кои ќе им помогнат, баш овој пример може би е многу поекстремен од оние што
би ги имале во останатата ситуација, но во целата комуникација меѓу учениците или нивниот раст и нивниот развој, ваквите стереотипи да се надминуваат и предрасуди. Така. Еден интересен пример, уште еден интересен пример ќе спомнам за родова нееднаквост, на пример кога се прави дисефрикација, односно поделба на боите, предметите, професиите на машки и на женски. Предмет е предмет, боја е боја, професија е професија. Професијата не може да биде машки или женска, таа се однесува на односно на квалификации кои што ги имаме и вештини за одредена професија. Јас може да имам одредени квалификации и вештини за одредена професија, без разлика така како се класифицира, затоа тоа е обштенствен конструкт. И, например, ако еве стереотип е, тој родов стереотип, дека црвената боја е женска боја, а сината боја е машка боја, и доколку утре некој дете се појави со црвени, машко дете се појави со црвени патики во училиште, и ако ги следиме тие родови стереотипи, прво што почнува е стигматизирање на детето, односно стереотипите дека носи женски патики, потоа доаѓа моментот на сегрегација, односно кога го избегнуваат само заради таа конкретна боја што ја носи на себе, и потоа може би да дојде до момент на вербално веќе насилство, во кое што ќе дојат и навреди и смевање, и на крај да заврши со физичко насилство како последна инстанца. Ето еден по-конкретен пример, поврзан со тоа што може да се случи помеѓу учениците. А што е оно што е придобивка за наставниците, но и за самата образовна институција? Наставниците и стручните служби во училиштата ќе се стекнат со знаење и вештини од курсот кои ќе им придонесат за повеќе позитивни промени во училиштата, како што се подобрување на квалитетот на наставата и успехот на самите ученици. Училиштата ќе бидат зајакнати во однос на превенцијата и спречувањето на родовото насилство, но исто така ќе бидат постигнати придобивки на лично ниво, како подобрување на менталното и психичкото здравје на учениците, и на крајот нормално унапредена родова еднаквост во училиштата. Така. Дали за сето ова, нели, бидејќи вие веќе го имате издадено прирачникот, ќе се посочи на наставниците и на стручниот кадар и тој прирачник да се користи, кој ќе им биде како сублиматна се она што би го поминале за време на дигиталниот курс? Так, прирачникот предходеше на дигиталниот курс. Ние го направивме дигиталниот курс со цел да опфатиме што е можно поголем таргет на наставници, затоа што нели во печатено издание можеш да опфатиш, имаш точно тираж кој што го опфаќа проектот, но затоа со курсот кој што е онлайн, кој што е пресликан буквално прирачникот, ти ќе опфатиш многу поголем обсек на наставници кои што ќе го завршат овој курс. Инаку исто така прирачникот е наменет за наставниците со цел да придонесе за развој на компетенциите на наставниците, за промовирање на родовата еднаквост во училиштата. И намерата ни е преку пирачникот да се добијат идеи, инспирација и практична помош за примена на иновативни и партиципативни педагошки приоди, со интегрирање на родови перспективи, кои што ќе придонесат учениците да развиваат знаења, вештини и вредности и ставови, што ја промовираат родовата еднаквост. Прирачникот во однос на курсот е поопширен, тој има длабински материјали кои детално објаснуваат потребата од родовата еднаквост во училиштата и е изработен врз основа на стручна литература и практични подготовки на меѓународно ниво од областта на родовата еднаквост. Така. Кои се теми ги опфаќа, впрочем, во тој дел? Родовата еднаквост, еве ја споменавме, веројатно ќе опфати што представува тоа и меѓународно и дома. Така, тоа е една од темите. Понатаму човековите права се еден исто многу важен дел во се во ова и концептот на родовата еднаквост во однос на човековите права. Што се тоа родово сензитивни училишта во однос на управување и раководење со нив? Што е тоа родово сензитивна педагогија и иновативни приоди во наставата и учењето, исто како и родова еднаквост во образованието, науката, технологијата и инженерството, и на крај родово заснованото наследство во училиштето, кое што е се поприсутно и секаде присутно, не само во нашата држава, туку и целиот свет. Така. За крај, каде може да се најде прирачникот?
Така, прирачникот е достапен на веб страната на Институтот за човекови права ihr.org.mk, а во моментов се врши дистрибуција во основните училишта, кои што изразија потреба од да имаат еден ваков прирачник како едно нивно помагало во спречување на родовата нееднаквост. Исто така, да не заборавам да кажам дека и прирачникот и курсот е достапен и на македонски и на албански јазик. И идејата воопшто за се направи... Значи, и курсот е достапен исто така и на албански, и на македонски. И на албански, да. Да. Со тоа што идејата за да се стигне, се направи и овој пријачник, и курсот потегна од анализите кои што ги спроведохме во рамките на овој проект во основното образование, односно анализа на учебниците за граѓанско образование за 8 и 9 одделение, учебникот за македонски јазик за 8 и за 9 одделение и учебникот за албански јазик за 8 и за 9 одделение, кој што покажа дека во своите текстови и слики во учебништата не се развива култура на родова еднаквост и равноправност, и при тоа има големи родови стереотипи во тие учебници. И од таму, од анализата на тие учебници, направивме пред се препораки кои што се однесуваат пред се на Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образование, понатаму препораки за родово сензитивни учебници, кон авторите кои што ги пишуваат учебниците и на крај кон наставниците и наставничките. Така. За крај само ме интересира дали курсот е достапен само за наставниците и стручниот кадар или еве на пример и некој друг ако сака да се вклучи кој веќе ја користи таа платформа може да си го заврши тој курс. Така, најважно е дека целата платформа, користењето на платформата и курсевите во платформата се бесплатни и се наменети за сите кои што имаат интерес воопшто во одредена тема. Так. Значи, нашиот таргет пред се наставниците и наставничките, но секој кој што е заинтересиран може да го направи курсот, нека повели на ihr.org.mk и ihracademy.org.mk и нека го проба да го направи курсот. Добро, и на ihr.org.mk исто го има во делот на платформата, така што таман си е. Добро, Мартин, ако немаш што да додадеш, нешто што не те прашав, јас ке ти се заблагодарам тука за ова кратко гостување, но чисто да кажеме што има ново, бидејќи веќе кога сме почнале, да тераме и понатаму со промоцијата. Ти благодарам на можноста да го презентирам овој курс и работата на Институтот за човекови права и се слушаме и се гледаме во некоја следна прилика, кога ќе има нешто ново. Да, Мартин, благодарам многу за ова вклучување и ти посакувам убав ден. И јас на тебе. Благодарам. Да, почитувани гледачи, кратко во овој дел, чисто за објаснување, бидејќи има многу аспекти секогаш во однос на многу работи кои што се случуваат околу нас, а кои што се важни да се разговараат, особено тука е образованието, нешто за што и во почетокот, во вестите ви прочитав дека денеска има средба за основното образование, тука ни се случаите со сексуалното образование и разговорите и дебатите за нив, промената на концептите, од друга страна имаме случајот на јавна соба и сите нешта кои што меѓу себе знаат да бидат многу често и врзани. Во продолжение, одиме со музика, со оглед на тоа дека имаме денеска музички гостин кој ќе ни ја представува Македонија на Евровизија со надеж дека нема да се случат некои тектонски промени како минатата година за прв пат во историјата нова значајна манифестација музичка. И денеска ќе си пуштаме музика и од нашиот гостин кој ни е на крајот во ова издание на Студио 10. Прошета в граду, планини села, за да те срезна. Сердце.
srce. Kjerdan nagradi. Kjerdan si bila moja ti, sad za moj te gradi. Od sveka grozje si, mila moja ti, duša što mi sladi, so sreka. Nek da ti legnam v okosi i da si odmoram snaga, očive polinja rosni, tebe jaske i daram. Eh, da si moji veloči, sama su niv da se vidiš, krotkavo svoja ta stava, niša ko firanka mlada. Kjerdan si, mila moja ti, sal za moj te gradi, od sve što mi sladi su sreka. Što mi sladi sa sve.